Со модна ревија, доделување на благодарници и пригодно културно-уметничка програма, денеска Средното текстилно училиште „Димитар Мирашчиев“ го одбележа својот патрон. Оваа година сработивме многу проекти, реализиравме многу проекти, го верифициравме школата за образование на возрасни, за прв пат после 8-9 години запишавме три паралелки. За тоа сакам да упатам голема благодарност до сите мои професори, колеги, сите вработени во училиштето, до нашите ученици. И токму поради сето ова, со голема доза на оптимизам гледам за следната учебна година, со помош од сите релевантни фактори и институции, се надеваме дека Штип ќе биде македонскиот Манчестер, а текстилното училиште ќе биде предводник во целиот тој процес. Димитар Мирашчиев е македонски револуционер и војвода, учител и деец на Македонската револуционерна организација. Со чета учествувал во Илинденското востание во Скопскиот револуционерен округ. По востанието учествувал на конгресите на организацијата, бил главен редактор на весникот „Конституционална зарја“ во Солун. Соработувал со Сандански и Мисирков. По 1913 година се повлекол од политичкиот живот. Роден е во Штип на 10 август 1876, а починал на 28 октомври 1933 година. За патрон на училиштето е прогласен пред неполни три децении. Во моментов, во единственото средно училиште од ваков вид во регионот и пошироко, наобразбата ја стекнуваат 76 ученици со 20 вработени како наставен кадар.